Што се случи со Југотон, Симе? Зашто се затвори? Му помина времето, рокот на траење изгледа беше до тука. Многу е комплицирано, многу е болно, многу е страшно све тоа што се случи. Мене лично ме боли, не би сакал да... Не беше намерно, не сакавме да се деси тоа. Види, ја газда на дуќанот не бев. Немаше однос газда и вработен. Секогаш бевме сите на исто ниво. Ја мислам дека проблемот се деси во моментот кога почнаа да се бркаат бизниси преку Југотон. Престанавме да продаваме музика, почнавме да продаваме плочи и дискови. Додека беше за музиката, се беше во ред. Додека се работеше, ние продаваме, нели, музика, сакаме музика и работиме за музиката. Кога почна тоа да се претвара во некој корпоративен момент и сеа као ние, ја ќе набавиме ефтини плочи, од вамо ќе земеме, онамо ќе земеме, ќе набавиме ефтини дискови, вака ќе правиме така. И, да, кога се удри на бизнис, кога ги снема емоциите. Мислам дека душата, секој бизнис, душата на душата е неопходна, а тој дуќан имаше душа и кога ќе се промени тоа и кога ќе се претвори во онакво, као да си отишол у вип салон, таков требаше да биде односот, тогаш мислам дека настана колапсот.